Ја почитувам ги вече продолжуваме со вториот разговор за денес и втората тема. Како што најавив на почетокот, ќе разговараме малку за правата на детето. Се разбира, со нас во студиото е директорот на првата детска амбасада Меѓаши, господинот Драги ЗМИЈАНАЦ. Добар ден и добро дојдовте во Скајнет. Добар ден, добро ве најдов. Еве, како што кажав, ќе разговараме малку за правата на детето. На почетокот на оваа година вие излеговте со еден алтернативен извештај, нели, за кои се права на детето се, нели, прекршени, кои се најзагрозени. Па, ајде да ни кажете за почеток кои права на детето, прочем според овој извештај, се најзагрозени. Па, неодамна имав едно интервју за журнал и таму наведов дека правото на топол дом е најзагрозено и многумина, веројатно, читатели се праша што значи тоа право на топол дом. Значи, не значи дека само детето треба да има дом, место на живење, каде ќе може да ги задоволи основните потреби за неговиот психофизички развој, туку и грижа, нега и љубов од најблиските. Значи, се повеќе забележуваме отуѓеност, осаменост кај децата, препуштени сами на себе, едноставно, ни родителите нема доволно време да им посветат на децата, ниту пак децата знаат и умеат како да се доближат до родителите, да остварат една нормална комуникација со сите проблеми со кои се среќаваат, да ги споделат со најблиските. Значи, тоа е право на топол дом, едноставно интерактивна комуникација меѓу децата и возрастните родителите, за да можат и децата да бидат посоодветно подготвени како предвидливите и непредвидливите очекувани и неочекувани ситуации да ги надминат полесно, со поддршка на поискусните возрастни родители, а и возрастните родители да бидат поедуцирани со какви се децата потешкоти, предизвици се среќаваат со современи комуникацијски системи, со секакви упади во социјалните мрежи, со секакви педофилски скандали, со секакви насилства со кои децата се среќаваат на улица, дома, местото на живење, таму каде што се дружат. Тоа е една необходност за да можат двете страни условно да кажат да живеат заедно во тој топол дом. Ние стартувавме оваа година со една кампања за насилството не треба да се молчи. Така. Многу индикатори во извештаите што ги посочивте укажуваат дека многу права на децата се прекршени и многу бара поголема будност не само на родителите, туку и на институциите на системот. Што се однесува до институциите на системот, тие многумина од луѓето кои се вработени таму професионално, кои треба да се грижат за најдобар интерес на децата, не сваќаат дека нема секогаш значи една предрасуда дека сите родители се одговорни. Значи не треба да сметат на тоа дека сите родители се одговорни, сите родители умеат да бидат одговорни, знаат да бидат одговорни и дека секогаш родителите водат најдобра грижа за децата. Значи има и родители кои не умеат тоа да го прават или ги злоупотребуваат децата, ги повредуваат, и дека се институциите тие кои треба да интервенираат кога дете во таква ситуација, во такво семејство, во ризик, во дисфункционално семејство, семејство каде што детето е жртва на родоскрнавење, на најблиските, на родителите и така натаму, треба да интервенира на време за да се спречи најлошото. Значи, го подигнавме прагот на нетолеранција, би рекол, во Македонија против секаков тип на злоупотреба на децата, посебно против родоскрнавење и педофилија. Морам да кажам дека казните за педофилите се зголемени, но како што забележувате се уште се појавува. Значи, не е доволно казната како репресивна мерка во Македонија, мора превентивната компонента да биде активна, а превентивната компонента бара многу внимание, труд од возрастните. Значи, тоа треба да се институционализира. Прво треба да се едуцираат родителите, да ги препознаат потенцијалните опасности кога децата може да бидат во ризик, или ако се случило да се во ризик, како да го превенираат тоа, или да ги препознаат знаците кога нешто се случува со детето. А сето тоа ќе биде така ако повторно има интеракција меѓу децата и родителите, потоа институциите, значи да не бидат психолозите и педагозите како баба Рога во училиште, како што ни покажа во нашето истражување дека децата најмногу дознале за правата на детето, но кога се прекршени најмалку се јавуваат кај психолозите и педагозите, затоа што се уште во училиштата владее стереотип дека доколку поидеш кај психолог, значи нешто се случува со тебе, дека имаш некој проблем. И кога ќе видите, кога детето не може слободно да говори со родителите, кога бабите и дедовците не се доволно едуцирани за да бидат блиски со своите внуци, кога психолозите и педагозите
се уште ги третират на тој начин како што велат во истражувањето што го спроведовме со Брима Галуб, дека нешто се случува со тебе, значи не мора тоа да биде последица, може да биде еден превентивен разговор. Кога наставниците недоволно водат грижа за воспитната компонента, туку само образовната, кога медиумите се преплавени со насилни содржини, кога социјалните мрежи не нудат една едукативна програма и што се случува со детето? Значи, детето станува на некој начин жртва на современиот начин на живење и нема кому да се довери, нема кој да го насочи како да се справи со сето она што му значи опасност. Доаѓа до конфузија и не знае што е правилно. Збунето е. Од една страна, го охрабруваме да се јавува кога е жртва или кога е сведок на жртва, а од друга страна, поминува травматичен период во докажување на вината на сторителот и тоа ни се еден институционален начин на стигматизација, дополнителна травматизација на детето, посебно кога е жртва на сексуална злоупотреба. Ние многу пати до сега сме говорили дека едно дете кога е жртва на сексуална злоупотреба не треба да биде малтретирано во процес на докажување на вината, посебно судиите да поведат сметка дека тоа треба да се случи во една скрин соба каде што на неформален начин ќе се евидентира со видео записи, никако судијата не смее да дозволи на сторителот, на инсистирање на одбраната, адвоката да биде сочено детето так, жртва со сторителот. Но они се жала дека немаат доволно скрин соби во државата, дека се уште не се екипирани и така натаму. Посебно нема ни суд за малолетници, ниту специализирани суди со посебна емпатија кон детето жртва. Иве, кога станува збор за она SOS линија која што ја имате во вашата детска амбасада Мегјаши, зашто најчесто децата бараат помош и колку тие се охрабрени да користат ова SOS? Оно што нас најмногу не загрижува, што најмалку децата се јават на SOS телефон. Значи се јават повеќе возрастните, родителите, најблиските. Значи децата се уште, би рекол 10 до 15% максимум 20 се охрабрени так да го пријават насилството. Ние затоа велиме, насилството мора да се пријави на време. Зошто? А и пријавајќи го насилството се помага на следната дете жртва. Значи, ако насилникот не се приведе во полиција, ако не се казни, ако по напуштањето да на затворот на не се третира на соодветен начин, не се следи, посебно за педофилите, ние многу категорично велиме дека педофилите го повторуваат делото затоа што немаме сигурен систем на превенција и заштита, на нивно наблюдување и следење. Тогаш што се случува? Значи, немаме сигурен систем на заштита, родителите се презафатени, децата не се доволно едуцирани како самите да се заштитат и справат. Так. Едноставно, детето е потенцијална жртва на злоупотреба секојдневно, секаде во било кое место на живење, работа, движење и така натаму. Што преземате вие од кога некој нели ќе се јави до вас на оваа SOS линија? Понатаму за да на некој начин се нашата реши. Нашата SOS линија проблем, која е бесплатна 0800-1-2-2-2-2, е само можност каде што децата или најблиските може да пријават насилство и зависи од проблемот. Има некои проблеми со кои може нашиот SOS оператор да разговара и никогаш не нудат готови решение, тука разговарате ли што детето или возрастните може сами да најдат решение за свој проблем. Но доколку забележиме дека се прекршени институционално неговите така права, дали во училиште, дали во градинка, дали во здравствена институција или било каде. И веќе тиче на нашиот екран дело до ова што... Ова ќе ви кажам подосна како ги охрабриме децата да се спишне нивниот глас и како тие го подготува извештајот кој го доставија пред Комитетот за правата на детето во Женева. Само да ви докажам, значи, кога ќе се евидентира кршење на права на детето, ние имаме бесплатна правна служба која со писмена представка реагира до институциите. Дали тоа меѓуопштински центар за социјална работа, полиција, јавен обвинител, народен правобранител, значи евидентираме и бараме од нив да преземат активности според конвенцијата за правата на детето, факултативните протоколи, спроти сите ратификувани конвенции, закони кои ги има во Република Македонија да се стават во функција на одбрана на детето. Но ако забележиме дека не постапуваат по најдобар интерес, тогаш реагираме, бидејќи нашата улога е мониторинг. Ние следиме, наблюдуваме, но и реагираме. Так. Бараме некош кривична одговорност, бараме некош прекршешна одговорност, бараме народниот правобранител кој е задолжен институционално да ги штити правата на детето, да поведе постапка против институциите кои тоа не го прават најдобро. Доставуваме извештај во Женева до Комитетот за правата на детето и од коалиција на невладини организации каде што секретаријатот е во првата детска амбасада и од за прв пат подготвено од страна на децата, ова што успеавте да го видите, 6 граѓански организации поминаа тренинг
И децата, и активистите во граѓанските организации. Посебно беше интересно што децата имаа можност во Женева пред членовите на комитетот да го презентираат ова нивно видување за состојбата и тие самите си дадоа препораки што државата треба да направи. Државата беше затечена затоа што не знаеше дека има и детски извештај. И јас кога бев со владината делегација како наблюдувач на крајот на мај 27-28 во Женева, забележав колку членовите од Комитетот за правата на детето беа информирани за состојбата за правата на детето во Женева, какви се прашања поставува и колку владината делегација мораше да посвети внимание да одговори на овие прашања кои беа многу сериозно упатени. И сега што се случува? Нашата улога беше многу битна од аспект да ја доловиме, некои го нарекуваат алтернативен извештај, некои извештај во сенка, да ја доловиме вистинската ситуација од видување на граѓански организации каква е, затоа што секојаш институциите сакаат да презентираат подобра слика од реалната слика, затоа што на тој начин мислат дека на тој начин ќе добијат помалку негативни поени. А не е во тоа проблемот. Проблемот е да се дефинира вистинската состојба, да се дефинираат проблемите. Доколку ги дефинирате проблемите, тогаш имате можности да се соочите со нив и да ги решите. Так. Ако не сакате да ги дефинирате проблемите, тогаш ќе создавате виртуелна слика дека се е во ред и дека нема никакви проблеми, па потоа кога ќе настануваат проблеми како што е претепаното дете од неговата мајка или силуваните сестрички од нејзиниот татко со право на видување, кај што министерот не побара одговорност од меѓуопштинскиот центар и не зна што значи зборот одговорност, кога институционално не се санкционира насилството, тогаш не имаме проблем со елементарните права на децата во Република Македонија и ние мора да бидеме постојано не само коректор на државните институции, туку и дежурна морална совест да бидеме во ситуација да ги опоменуваме, да бараме одговорност, да ги мобилизираме, да ги ставиме во функција системот кој ќе кажам, не секогаш имаме одговорни родители, значи државата мора да се стави во одбрана на правата на детето. Дали еве овој извештај беше доставен до како ваков до надлежните институции, до сите да, највисоки институции? Да, ги доставивме до сите институции. Имаше ли некоја морам да ви кажам, има коментар или некоја реакција од нивната страна за ова? Има. Ние членуваме во комисијата за заштита на правата на детето формирана така. Од владата. Каде што минатата година се занимаваше со нешто што сметам дека беше неполезно. Имено, по повод 20 години од донесување на Конвенцијата за правата на детето, ние изгубивме неколку сесии, каде што дефиниравме каков ќе биде дизајнот за дисеминирање на Конвенцијата на што повеќе деца ни школите и така натаму. Ја револтирано им кажав, губиме време. Комисијата мора да ги дефинира вистинските состојби и се сеќавам дека тогаш во Европската Унија ЮНИЦЕФ има прослава за 20 годишнината и ние бевме контра на некој начин тоа дека и покрај 20 години во Македонија 70% децата не ги знаат. Не знаат ниту едно елементарно право. Значи, не сакаме ние да живееме во виртуелен свет, дека сите деца ги знаат своите права и дека знаат како да ги заштитат и дека ги знаат кои институции ќе ги заштитат и дека го знаат SOS телефонот и дека знаат првата детска амбасада дека ќе се стави во најдобар интерес, што го ги знаат најелементарно нивните учители, наставници кои тука треба да бидат на лице место да им помогнат. Еве да го начнах мова за образованието. За една недела еве практично започнува новата учебна година. Се случува некои работи со учебниците, тоа е веќе друг сегмент, меѓутоа колку вие како детска амбасада Мегјаши се грижите за она што е во училиштата, значи тие деца да имаат нели нормално образование, да учат во добри услови, во кога станува збори за хигиената и за оние услови. Имавме една висока делегација од американската амбасада, токму ова прашање ни го поставија. Каква е дали воопшто стимале некој вид на истражување или пак дали планирате нешто околу тоа? Состојбите со инфраструктурата, повеќе или помалку сите ги знаеме дека многу малку се инвестира во инфраструктурата во образованието, освен изградба на спортски сали во последно време. И дека од буџетот на Република Македонија многу малку се зголемува за таа намена, а посебно за намена за квалитетно образование. Значи, ние, како членка во глобалниот марш против злоупотреба на детски труд, секој април имаме кампања за подигање на јавното мислење дека во Македонија има 200.000 деца
200.000 возрастни кои немаат завршено основно образование, дека имаме 18.500 деца кои не одат во основно образование и покрај тоа што имаме задолжително образование, дека многу деца кои се на улица немаат извод од матична книга, не можат да ги остварат ниту основните елементарни права, дека 2000 деца се секојдневно на крстосниците, дека проблемот ќе го решиме само ако ги вклучиме во образование, на тој начин ја намалуваме сиромаштијата и можност за злоупотреба на децата и детскиот труд. Сите се заветуваат, многу политичари ги ставиле своите подписи, еве јас можам да ви кажам, и од премиерот имаме подпис Никола Груевски, и од поранешниот председател Бранко Црвенковски, и од поранешниот министер Перо Стојановски, и од многу многу институции, и сите се заветуваат дека во мојот мандат ќе се залагам да се вклучат сите деца во образование. Меѓутоа, повторно имаме проблем со деца кои се исклучени од образование. Многу светски лидери се вклучиле, познати ѕвезди, како што ни беше почесен член Шакира, па Анджелина Джоли, да не ги набројувам. Mm-hmm. Значи, на нашиот вебсайт и на нашиот профил ќе видите, многу има активности на таа намена, меѓутоа многу малку конкретни резултати во вклучување на детето, на децата во образование. Mm-hmm. И бидејќи децата не се вклучени во образование, тие стануваат најчесто жртви на трговија со деца, на трговија со детски органи, на проституција, на трговија со дрога и така натаму. Она што исто така не загрижува, во последно време има многу киднапирани, исчезнати деца кои се нерасветлени. Се уште бараме и инсистираме полицијата да ги расветли, да каже како може во тек на еден месец да исчезнат 4 деца и уште да немаме одговор од министерка дека стана збор за организиран криминал на трговија со деца, за питачење или за проституција или за детски органи. Исто така. Она исто така што не загрижува, висок политички службеник во ОПСЕ на време побегна и покрај тоа што знаеме дека имал педофилски порно материјали во неговиот лаптоп, имаме дојава од луѓе кои тврдат дека имал сексуална злоупотреба на деца под 14 години, ние сакаме тој случај да се расветли. Ние тоа го евидентиравме во нашиот информатор, многу институции го дознаа тој случај на една институција со меѓународен кредибилитет кој треба да ја гарантира безбедноста и сигурноста во државата и таму каде што работи, а има педофили во нивните редови. Исто така се грижите и за оние деца бездомници? Да, имаме дневен центар за деца на улица или деца кои не одат во училиште. Пак ќе кажам, многу од тие деца немаат извод од матична книга, многу често се жртви на злоупотреба на своите родители од екзистенцијални проблеми. Некои политичари сака да ги наречат како социолошко-патолошка појава, како грда слика на Скопје, но јас ќе кажам дека децата не се раѓаат како социолошко-патолошки суштества, туку условите во кои се раѓаат, родителите кои ги учат или кои ги растат, на тој начин се научени генерацијски веројатно да заработуваат. Државата мора да најде механизми како да го реши тој проблем. Јас само ќе ви кажам еден случај, баш се сеќавам на семејството Ајуш. Неколку пати со децата на Ајуш заедно сме биле кај многу институции. Так. И се сеќавам, Ламбе го викавме условно момчето, кое успеавме заедно со неговата сестричка да ги вклучиме во вечерно училиште. И само што почна да одат во училиште, општината аеродром им го сруши објектот и сега замислете тие дали тој татко е мотивиран да ги пушти тие деца да продолжат да одат во училиште или ќе се занимава со екзистенцијални проблеми, каде ќе му биде местото на живење. Нашата препорака беше дека државата се додека на овие деца не им ги регулира изводите од матична книга на родените, а тоа значи по автоматизам и основни права да може да се регулираат и додека не им обезбеди каков таков кров над главата или барем еден од тие семејства да биде вработен и да биде по строг надзор на социјалните работници доколку родителот соодветно ги воспитува и едуцира да ги користи тие бенефиции од државата во случај да му се одземат децата, значи и тој механизам недоволно функционира. Строг надзор од страна на центрите за социјална работа, доколку родителите не ги остваруваат елементарните права и задолжени обврски кои треба да ги има, да му се привремено одземат на родителот децата до моментот на дефинирање на состојбите. Доколку ги исполнат критериумите кои центрот ќе ги постави, да му се вратат. Доколку не, да му се одземат да се дадат на згрижувачки семејства кои се расположени да водат грижа за овие деца. Така, господине Змијанац, времето предвидено за денешниот разговор полека ни измина. Останува нашата соработка со детската амбасада Меѓаши и се надевам дека ќе одвоите и вие време за нашата емисија и се разбира се и тоа што е подетално како ваши активности или да ги информираме повеќе граѓаните за што се вие се залагате.
Благодарам за поканата и можноста да поделиме дел од нашите искуства со вас. Така, што имаш ви благодарам. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. Се разбира, следуваат неколку минути одмор со реклами. Се гледаме повторно.